Претседателот на парламентот Талат Џафери во интервју за МИА вели дека локалните избори ќе ги распише на 6 август. Според досегашниот план и доколку нема промени во одржувањето на овие избори на 15 октомври, до одењето на одмор на пратениците што ќе биде после 3 август. Според најавите на Џафери би требало да бидат завршени продолженијата на петтата седница за избор на директор на Агенцијата за државни службеници, шестата за разрешување на јавниот обвинител Марко Зврлески и да продолжи седницата за избор на заменици генерални секретари и да се донесат измените на кривичниот законик, како и да биде отворена дебата за точка на предлог на опозицијата. Ребалансот на буџетот треба да се изгласа на 3 август. Ако вака останат работите, 6 август е краен рок да ги распишам локалните избори и со тоа да почнат да течат роковите и организацијата во однос на локалните избори и потоа би работеле до почетокот на предизборната кампања до 25 септември. Во тој период би ги разгледале новите предлози на владата што ги најавува. Околу 30 закони, дел од предлог законите што се процедура од пратениците, би ги завршиле преостанатите седници, односно точки, главно извештаи на соодветни институции. И тоа отприлика би била динамиката до локалните избори, изјави Џафери. Државната изборна комисија пак денеска ја одржа 123-тата седница за упатство за начинот и постапката за поднесување, прием и потврдување на кандидатските листи за локалните избори. Членовите на ДИК разговараа и за упатството за важечки и неважечки гласачки ливчиња, како и за утврдување на личниот идентитет на гласачот. На дневен ред на седницата на ДИК, меѓу другото, се најде и извештајот за исплатата на надоместокот на трошоците на учесниците во изборната кампања.